Благодарам, градоначалник, почитувани представници на медиумите. Денеска продолжуваме со нашите средби со општините и со градоначалниците, каде што разговараме за планот за борба против корупција, за сите мерки и политики кои што ги преземаме, но и за препораките кои што се однесуваат од страна на планот за општините. Како што кажа градоначалникот, чест ни беше што денеска имавме средба и во Основниот суд во Кавадарци со председателот на судот, каде што заедно со раководителката на работната група во рамки на владата за дигитализација, формирана пред 2 дена, Ана Маринковиќ, разговаравме за самата информација која што владата ја донесе пред 2 дена, а се однесува на дигитализацијата на правосудните органи и на сето она што ќе следи, а што стартува од Кавадарци како пример, каде што веќе со меѓународна поддршка се опремени и спроведени првите онлайн судења. Владата ја изрази целокупната таа поддршка и преку Министерот за правда и продолжуваме во правец оваа година на дигитализација на процесите, особено во делот на правосудството. Разговаравме за многу сегменти кои што допираат и до корупцијата и за кои што даваме целосна поддршка. Со градоначалникот разговаравме за, како што нотиравме, обврските, препораките кои што се однесуваат на општините. Општина Кавадарци има објавено лице за внатрешно пријавување на корупција согласно позитивното законодавство и законот за окажувачи. Соопштивме дека од она што ние го следиме, обврската за објавување на вакви лица јавно на веб страните, до денес ја имаат реализирано 74 институции од 214 и ние продолжуваме со тој притисок да навистина транспарентноста, отвореноста ја имаме на секој ниво. Колку поголема активна транспарентност, толку посилна е борбата против корупцијата, односно отчетноста и транспарентноста се половина од борбата против корупцијата. На градоначалникот го презентиравме информацијата која што владата ја донесе декември 2020 година, со која што започнавме со следење на општините за реализацијата на објавувањето на сите јавно достапни документи кои што треба да граѓаните ги имаат прегледно на веб страниците и на општините. Тоа се однесува за сите информации, 22 типа на информации по членот 10 од Законот за слободен пристап до информации од јавен карактер. И тука може да соопштам дека по рангирањето кое што го направивме најреално, објективно, како мониторинг на сите општини, 81 општина, и ги поделивме, односно рангиравме општините во 3 категории: општини со висока транспарентност, општини со средна транспарентност и општини со ниска транспарентност. Општина Кавадарци е во првата група на општини со висока транспарентност, што значи дека овие документи, информации, материјали се објавени од страна на општината. Разговаравме само за еден тип на документи, тоа се интерните процедури за јавни набавки, кои што општината треба дополнително да ги објави и навистина, за разлика од претходен период, има голем скок и по други рангирања кои што се правени на општините, се однесуваат на транспарентност. Исто така разговаравме за тоа што со планот за борба против корупција, една од нашите 18 точки, мерки и политики кои што се нови е и носењето на антикорупцијските програми од страна на институциите формирани од владата, сите друштва формирани од владата, акционерски друштва, јавни предпријатија и останати институции, но оваа препорака, вовидна препорака се однесува и на општините. Општина Кавадарци моментално ја подготвува својата антикорупцијска програма, со тоа ја јакнеме свеста за значењето од детектирањето на сите ризици во делот на корупцијата, особено во сегментот на услугите кои што и надлежностите и делокругот на работата на општините, каде што граѓаните ги остваруваат своите права и ние во тој правец ќе продолжиме со средби, но и со притисок и со барање за исполнување на сите овие обврски задачи или поставувањето на високи стандарди од страна на општините. Исто така, значи, преку овие антикорупцијски програми треба да се детектираат сите ризици во секоја институција, вклучително и во општините, и да се предложат соодветни мерки и активности. Разговаравме за
темите кои што ги наметнуваме и носиме одлуки на влада, тоа е ограничувањето на непродуктивните трошоци на институциите. Донесовме одлука за угостителските услуги, со кои што за прв пат унифицирано носиме одлуки кои што важат за сите институции, не само за министрите, замениците, туку и за сите оние кои што се основани од страна на државата, на владата, и продолжуваме во тој правец да носиме и креираме политики со кои што ќе ги намалуваме привилегиите, дискреционите права, и навистина сите ние ќе бидеме вистински сервис на граѓаните. Радува фактот што општина Кавадарци не троши за репрезентација, дека се исплаќаат дневници само во исклучителни ситуации за одредени раководители на сектори или служби кои што навистина витално вршат работи од интерес на граѓаните, меѓутоа непродуктивните трошења се сериозно намалени, а репрезентација речиси и да нема. Ние продолжуваме понатаму со креирањето на мерки и политики во овој правец, како што соопштивме и минатата недела, со регулирање и на користењето на службените возила. Затоа формираме систем и регистар на кој начин, како и кога може да користи службено возило, се со цел да ги намалиме сите трошења од страна на институциите и да навистина многу отчетно, одговорно, честно ги извршуваме сите функции и позиции. Во тој правец соопштивме денеска со Државната комисија за спречување на корупција на нашиот редовен состанок, разговаравме и за новите политики во делот на поднесувањето на анкетните листови и изјави за судир на интереси, кои што нема да се однесуваат како до сега само на избрани именувани лица или вработени посебни советници во кабинети на претседател на држава, на претседател на влада, министри, туку ќе го расшириме опсегот и опфатот на сите лица кои што треба да поднесуваат анкетни листови за имотната состојба, но и изјави за судир на интереси, на раководните структури во институциите, раководители на сектори во министерствата, кои што се значени, кои што одлучуваат за правата, поврските на граѓаните, кои што доделуваат државна помош, кои што управуваат со различни програми или доделуваат средства и така натаму. Тука целосен опфат ќе имаме на сите инспектори, на сите царински работници, на сите останати раководни структури во администрацијата со посебни овластувања, каде што нема да може да се сокрива имотот и ќе треба да се декларира и да се знае дали вработени на клучни позиции во администрацијата имаат удели, акции во соодветни фирми, дали е тоа во корелација со правата и обврските кои што ги имаат и должностите на позициите кои што ги вршат, а треба да се сервис на граѓаните, така да го прошируваме и овој опсег паралелно со сите останати реализацијата на сите останати мерки и политики од планот за борба против корупција, оно што е клучно, на што сме фокусирани, и тоа денеска исто така го разговаравме. Ова е општина во која што има соодветен кол центар за пријава на соодветни потреби од граѓаните, да може директно на директори, на раководители да ги пријавуваат проблемите и да се решаваат. Ние на централно ниво како влада и како кабинет со меѓународна поддршка многу скоро ќе го лансираме и нашиот централен систем за следење на предмети, кој што ќе овозможи да сите граѓани од целата држава на едно место централизирано може да се обратат за било кој предмет, барање, секоја постапка која што ја водат на ниво на институции, да пријават дека не се одлучува во рок, да пријават злоупотреби, да пријават корупција и така натаму. Ние ќе сме должни да ги испитаме и да вратиме повратен одговор, со што ќе направиме притисок, предметите да не стојат во фиоки, правата граѓаните да си ги остваруваат на време, неселективно, брзо, ефикасно да функционираат институциите и сето тоа е во поглед на елиминирање токму на ова зло, корупцијата која што има во секое општество. И на крајот разговаравме и за она што е централна владина политика, а ја започнавме со и најавата со самиот процес на дигитализација, укинувањето на одредени постапки на издавање на хартиени документи за граѓаните, односно ставање во целосна функција на централниот регистар на население. Првенствено тоа го правиме преку управата за матични книги, каде што ќе мора да се дигитализираат сите 3 книги за родени, за венчани, за починати,
и граѓаните не само да имаат право да аплицираат онлайн, туку и да ги добиваат документите дигитално и електронски, а институциите да се целосно поврзани, да не се шетаат граѓаните, туку по службена должност институциите од Централниот регистар на население да ги црпат сите податоци, дали е тоа за лична карта, за пасош, уверение за државенство и така натаму. На тој начин ќе се елиминираат злоупотребите при остварувањето на многу права на граѓаните, каде институциите им велат немате комплетна документација, не ви се комплетни барањата, ви фалат документи, граѓаните не смеат да се шетаат од институција во институција и да ги вадат овие документи, туку се она што го работиме во правец на поврзувањето на сите институции и влечење на сите документи за граѓаните по службена должност од самите институции, но тоа овозможува една силна борба против корупцијата, односно самото поврзување на клучните антикорупцијски институции во државата ќе овозможи да и тие не чекаат за предметите кои што ги водат од другите институции во државата, соодветни информации, документи, потврди и така натаму, туку целосно треба се поврзани преку интероперабилноста и на тој начин повторно ќе ги елиминираме човечкиот фактор во сите овие постапки, ќе го сведуваме на се пониско ниво, и се повеќе ќе ги дигитализираме сите процеси, што навистина предонесува кон елиминирање на корупцијата и враќањето на довербата на младите, на граѓаните во системот, во државата и во институциите. Тоа е една историска и генерацијска битка за која што сме се сфатиле и која што не е лесна, меѓутоа со сите сили, со сите капацитети, компетенции, навистина верувам дека ќе успееме. Благодарам.